Музејот на македонската борба за чија изградба беа потрошени повеќе од 17 милиони евра има минимални приходи и неверојатно високи трошоци. Партијата ВМРО ДПМНЕ е еден од најчестите клиенти кои ги користи просториите на овој музеј. Само годинава таму има презентирано над 20 партиски проекти. Од ова произлегува дека лидерот на оваа партија Никола Груевски пред јавноста почесто се појавува од просториите на овој музеј отколку од неговото партиско седиште. Екипата на тева 21 го праша директорот на оваа институција Бранислав Светозаревич дали владеачката партија плаќа за активностите кои ги врши во музеот. Дали тие воопшто плаќаат? Да, да. Плаќаат со целосна сума. ТВ21 побара објаснување и од владеачката партија вмро допоманае. вмро допомане плаќа според ценовникот на музеот. Но билансот на приходите и расходите на овој музеј буди многу дилеми. Од почетокот на оваа година до 30 септември музеот имал приходи од 681.857 денари од издавање на просториите. Еден час користење на салата чини 200 евра. Според направените пресметки само од настаните за промовирање на ВМРО ДПМНЕ, оваа институција би требало да има инкасирано 482.000 денари, без да се брои тука и големата за забава која оваа партија ја организираше за 26 годишнината од формирањето. Тоа значи дека музеот од другите организирани настани добил помалку од 200.000 денари. Официјалната страница на музејот покажува дека таму биле организирани на 30 настани, но таму има и други случувања за кои не пишува на веб-страната, како што е последното промовирање на проектот «Црните страници на Удба» од Архивот на Македонија. Врз основа на објавениот извештај, лани музејот на македонската борба имал приходи од 50 милиони евра, но и прилично високи трошоци. Енергична енергија на 10 милиони евра, вода и отпад над 7500 евра, обезбедување над 50 евра, материјали за потребите на музеот над 8 евра, хигиенски препарати, канцелариско опрема над 9 евра, одржување на објектот, возилото и бродот над 16 евра, трошоци за пат над 4500 евра, авторски договори и договори за работа над 19 евра, телефон над 3200 евра, други трошоци над 6000 евра, вкупниот износ над 230000 евра. Од сето ова излегува дека од државниот буџет треба секој ден да се одвојуваат по 510 евра за овој музеј да може да функционира. Неговата изградба почна во 2008 година, а беше пуштен во употреба на денот на независноста 8 септември 2011 година.